Во Куманово трета година по ред ќе се одржи Графити Фест. Уметници од градот, но и од останатите општини од државата, во сабота ќе творат над зидови од стамбени единици во паркот зад Економското училиште Перо Наков. Но освен што ќе се разубават зидовите на стамбените единици, организаторите со поддршка на општината и спонзори ќе работат и на уредување на паркот. Целта на настанот ќе биде да го средиме паркчево позади што е помеѓу зградиве. Повеќе од не знам колку години имаше иницијатива таква. Сега се потрудивме и добивме поддршка од повеќе спонзори и од општината од Куманово да ги исцртаме зидовите од зградите и да го средиме со урбана опрема. Да направиме еден убав настан, да го одбележиме тоа како некој почеток за средување на тој дел од градот. На настанот уметниците ќе творат на слободна тема. Ќе учествуваат цртачи од Куманово, Скопје и Битола. Ќе има поддршка и иницијација за поттикнување на младите. Исто така, овој настан и овој проект е продолжение на минатогодишниот проект кој го правивме со станарите од соседните згради. Исто така исцртавме поголема површина минатата година и оваа година само го дополнуваме настанот со уште повеќе графити, уште повеќе мурали и со посредено место. Организаторите велат дека ќе продолжат со организација на вакви настани, бидејќи Куманово изобилува со места кои треба да се уредат и да добијат нов модерен лик. За Графити Фест добиле поддршка од општината, Министерството за култура и општествено одговорни компании.